почитувани. Опозицијата доби бланко лист за исполнување на желбите за изборниот законик, а истото го одбија поради виктимизација. Коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ сметаат дека доколку глумат жртви, тоа ќе им донесе политички поен повеќе. Реалноста пак излезе на површина, а таа е дека ВМРО-ДПМНЕ, како партија на власт, им ги прифаќа сите барања на опозиционерите, само дијаспората да може да гласа на полесен начин. Токму ова, коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ го одбија. Одбија и да бидат внесени во новиот изборен законик и препораките на ОПСЕ и ОДИХР. Одбија да имаме една изборна единица, одбија и повеќе пари за рекламирање, само за да се претстават како жртви и оваа приказна да можат да ја шират како алиби на следните избори кои историски ќе ги загубат. Но исто така, со недонесување на изборниот законик, директно се обидуваат да го намалат успехот на Македонија во делот на реформската агенда. Ние посекако сме лидери во Западен Балкан во исполнување на реформи, но неносењето на изборниот законик е директен показател дека кога ќе имаат можност, Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ ќе опструираат. Токму во овој процес се покажа зошто ВМРО-ДПМНЕ е на власт, а зошто Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ се во опозиција. Разликата е евидентна. Едните работат во интерес на државата, а другите за својот и партискиот интерес. Ви благодарам.